Во моментов Шведска е 19-ти трговски партнер на Македонија, но и двете страни сметаат дека постои значителен простор за зголемување на трговијата и инвестициите. Особено потенцијал има во прехрамбената индустрија и земјоделството. Еден од производите што веќе има побарувачка на нордискиот пазар е свежата зелка, но и други земјоделски производи од Македонија како пиперки, грозје, лубеници и овошје. Шведскиот амбасадор во државава вели дека неговата држава полека го менува фокусот на надворешната политика и сакаат да ги продлабочат трговските партнерства. I wouldn't say it's a policy change, but I think we have more emphasis on the Swedish external relations policy, in our development policy, not least, in our trade policy, in our innovation policy, in our energy policy, to look beyond borders, to see how we can strengthen our partnerships. If you follow the news, that's of course what lots of other European countries are doing as well, also North Macedonia. We're looking for new partnership, diversification, but also for a need to strengthen trade, investment and economic growth in all our countries. Освен храната, нови можности се отвараат и за извоз на македонското вино и други алкохолни пијалаци. Во Шведска и Финска продажбата на алкохол се одвива преку државни малопродажни системи, што значи дека производителите мора да поминат низ специјален процес. Но ако еднаш влезат во системот на тие државни продавници, македонските производители може да добијат пристап до целокупниот национален пазар. Токму затоа нордиските земји се сметаат за атрактивна можност за македонските винари и производители на алкохол, кои веќе имаат репутација на квалитет на меѓународните пазари. А дека нордиците се доверливи партнери, зборува македонскиот бизнисмен Станише Ивановиќ, кој со децении извезува земјоделски производи во Шведска. If you know how to communicate, that's very, very important. But the Swedish are a bit, that's my, let's say, feeling or conclusion, a bit bolder to, you know, enter in this endeavor. So we were bold to address the Swedish market, but they were bold to come here and to try to work with us. Преку шведските партнери, македонските компании често добиваат можност да влезат и на поширокиот нордиски пазар, односно во Норвешка, Данска и Финска, што дополнително го зголемува извозниот потенцијал. Според бизнис заедницата, ваквите настани се важни за да се отворат нови канали за извоз и за да се поврзат македонските производители со нордиските компании и дистрибутери.